го чекаме председателот да дојде на работа и подпредседателката, да кажем, истовремено денеска ја нема, не ни одговараат на пораките и на повиците, па затоа согласно деловникот ги искористивме можностите кои ни стојат на располагање писмено да иницираме одржување на седница. Меѓутоа, бидејќи денес е денот кога е завршена вонредната ситуација, состојба и ДИК има законска обврска да го донесе ревидираниот роковник за продолжување на сите преостанати изборни действија, заклучно со денот на избори. Да подсетам дека согласно нашиот заклучок, кој на јавна седница го донесовме на 22 март, едногласно прифативме дека сите до тогаш превземени действија, вклучувајќи го јавниот увид, се завршени и се важечки. Значи, треба да продолжиме понатаму, а сите оние податоци со кои треба да се доажурира списокот за кој е надлежно МВР, се доставени, таа постапка е во тек. Завчера имавме јавна седница, веќе ги преземавме тие действија, затоа зачудува што председателот денеска го нема и подпредседателката. Јас сум дома моментално и не знам зашто мислите дека налага некој ништо. Денес е редовна состојба во државата и од денес важи изборниот законник за мене и за целата Државна изборна комисија. Значи, согласно изборниот законник, согласно членот 12, ставот 1, председателот на собранието распишува избори со решение во кое што го наведува датумот за избори. До денес до ДИК не добивме такво решение со кое што ќе бидат повторно закажани изборите кои што предходно беа прекинати, така што не гледам никаква причина да свикувам седница. Точно е, ние донесовме еден заклучок во кој што кажавме дека ќе ги продолжиме действијата по завршување на вонредната состојба. Ама, еден од условите за тоа да го направиме да имаме решение за нов датум за избори. Датумот кој што предходно беше предвиден 12 април, веќе не е. Добив едно барање пред отприлика 2 сати од дел од колегите да свикам седница. Ќе им одговорам, немам рок за одговор на тоа барање, доколку тие сметаат дека треба да продолжат понатаму, нека продолжат. Јас едноставно кажувам дека нити сакам да го кршам законот, нити уставот на оваа држава и нема да учествувам во такви незаконити действија. Тоа значи дека може да се понесе оставка? Можам да им посакам среќа. А за оставка ќе размислувам понатаму, јас сега кажувам дека не сакам да учествувам во вакви незаконити действија.